Треба да се одбележи дека Република Северна Македонија напредува во оценката за реформите во делот на правната држава и правосудството, не губејќи од вид дека е потребно интензивирање на реформите, за што сум сигурен дека постои подготвеност од сите засегнати политички фактори. Како председател, очекувам Европскиот совет да ги валоризира напорите на земјата и согласно донесената препорака на Европската комисија во јуни да донесе одлука за почеток на пристапните преговори за членство.